Последниот работен ден од оваа недела го заокружуваме со неколку настани од нашата општина. Ги следите вестите на телевизија Свет со настаните, почнуваме по рекламите. Останете со нас. Традиционално веќе неколку години наназад општинската организација од Свети Николе при организацијата на резервни офицери на Република Македонија организира одбележување на заминувањето на Свети Николскиот батальон во војната од 2001 година што се случи во Македонија. Со трибината која се одржа вчера вечер во општинската сала се одбележаа 14 години од мобилизацијата на Свети Николскиот батальон кој учествуваше во војната од 2001 година. Со тоа се стреми кон продолжување на традицијата за негување на патриотскиот дух и љубовта кон татковината, која значи возвишено чувство на сите бранители. Своја обраќање на трибината има председателот на Организацијата на резервни офицери на Република Македонија, професор доктор Ѓорги Малковски и професорот Златко Димовски на Факултетот за одбрана. Целта на оваа трибина беше едноставно да ги запознаеме граѓаните со опасностите, заканите и ризиците, како што беше нели насловот, од тероризмот и терористичките действувања. Во тој контекст разговаравме за оние што се сега веќе актуелни случувања во така наречената исламска држава. Понатаму разговаравме за она што се случува на тлото на Европа и нормално во нашата држава. Од самата дискусија и од она што го побудивме како интерес и прашање од нивна страна, сметам дека имаат познавања од овој дел, но дека многу елементи треба да се допојаснат, посебно опасностите и ризиците, и во таа функција да бараме и едноставно спас од ситуацијата која што едноставно надвиснува и кај нас. Колку и да сакаме да кажеме дека сме далеко од терористички акти, меѓутоа никој не може да каже такво нешто. Да се одбраниме од тероризмот многу тешко е. Многу е тешко, навистина ја споменав и во самото излагање дека превенција едноставно и да не постои, иако постојат одредени елементи на поставување на какви си превентивни активности во функција на препознавање. Ова една од тие дела су и генерис каде што ние навистина го препознаваме после актот. Предходно треба се превземат одредени мерки, превземат, имаме специализирани агенции, служби, лица кои што работат на тој план. Меѓутоа, треба да едноставно го запознаеме и граѓанството со тие елементи, со опасностите, затоа што системот на врбување, забележувате дека во ИСИЛ системот на врбување оди по онај јаничарски систем, дека едноставно тие стремат да што повеќе ангажираат лица од другите верски конфесии, а не само од муслиманската, и дури им дозволуваат и нивтие да ги извршуваат оние акти кои што се од обезглавување и така натаму, акти кои што би значеле убиство на некоја лице во функција на покажување колку се тие приврзани до самата нивна идеја или цел која што имаат.
поради несакани појави и уништување на археолошкиот локалитет Билазора кај село Кнежије од страна на несовесни граѓани, Обштинската установа Народен музеј од Свети Николе во соработка со локалната самоуправа деновиве превземаат мерки за заштита на ова културно наследство. Со финансиска поддршка од Министерството за култура и скупувањата и понатаму ќе продолжат во текот на пролетниот и летниот дел од годината. На лице место на локалитетот разговаравме со градоначалникот на Обштина Свети Николе, господинот Зоран Тасев, и со директорот на Народниот музеј во Обштина Свети Николе, Александар Арсов. Во рамките на заштита на културното наследство, оно што Обштина Свети Николе го преферира е оно што ќе се пронајде и да се заштити. Една активност која што се одвива од страна на Народниот музеј, тоа е оградување на познатиот локалитет Бела Зора. Добро е да се заврши ова работа, затоа што има добро намерници, меѓутоа има луѓе кои што немаат такви намери. На координативните состаноци кои што ги одржуваме, донесовме одлука да започне со заградување на локалитетот со една единствена цел, сите они кои што не поканети сакаат да дојдат, значи да им ги спречиме во намерите, а второ да кажеме дека ова е објектот категорија која што се штити, значи заштитено културно наследство, и дека сите они кои што имаат лоши намери кон локалитетот ќе бидат преземени со одветни санкции. Ние сме во координација со локалната полиција за спречување на овие девијантни појави. Меѓутоа, верувам дека со самото оградување и безбедноста на објектот, значи и заштитата на оние предмети и оно што ќе се најде, оние објекти кои што се најдат, ќе биде на многу повисоко ниво, а воедно ќе се спречи евентуално вргување на жива стока, нели, и сето она што е непожелно на еден ваков локалитет. Значи, во пресет на сезоната која што доаѓа, пролет, лето, кога има зголемена посета, зголемени интензивни активности и движења, значи, како еден вид превентивна заштита од можни несакани појави. Несакани појави имаше, и тоа повеќе пати во текот на минатата година, и за жал во почетокот на 2015 година, значи покрај временските услови кои што знаете, многу вода имаше, нанесе штети на локалитетот. Покрај тоа се случи несакани појави од страна на несовесни граѓани кои што ја уништија постоечката ограда која што беше горе, колку толку ја имаше. Тоа беше иницијална каписла за да ние веднаш реагираме како установа и успеавме да обезбедиме средства за да пристапиме кон комплетно оградување на досегашниот, нели, познат дел на Билазора. Секако Билазора не е само на редот горе, туку на 20 хектари отприлика се предпоставува дека постои локалитетот. А така да со ова се обидуваме да спречиме да влегуваат животни, да влегуваат стока, они кои што не пасуваат стоката овде, и секако да доаѓаат несовесни граѓани да нанесуваат штети, што се случуваше во минатото. Интервениравме во полицијата, имаме повеќе пријави. Тие си работат на случајот, се надевам дека ќе бидат казнети сторителите, бидејќи очигледно не се свесни што прават, а штетата која што ја нанесуваат е ненадоместлива. Значи, тоа веќе не може да се купи никаде и да се направи околу тоа. Докаде се работите на локалитетот? Се подготвуваме за овогодинешните истражувања, значи како и минатата година и оваа година продолжуваме со активностите. Добивме од Министерството за култура проект 550 000 денари за пролетно истражување, исто така и управата за заштита на културно наследство и годинава ќе не поддржи со помалку средства од лани, меѓутоа благодарни сме за тоа. Значи, тие ќе дадат 300 000 денари, вкупно 850 000 денари ќе имаме за истражување на Билазора во 2015 година. Она кон што ние се стремиме е покрај истражувањата да успееме, еве со градоначалникот сега баш разговаравме, да најдеме начин да донесеме еден објект овде монтажен, кај што, нели, ќе се смести обезбедување и веќе локалитетот ќе биде со физичко обезбедување и нема да има појави како што имаше до сега. Со задоцнување од една недела започнува пролетниот дел од фудбалската сезона. Активните подготовки како на теренот, така и на фудбалерите се очекува да донесат позитивни резултати за фудбалот во нашиот град. Председателот на клубот Илија Стоилев изрази голема благодарност до сите поддржувачи на фудбалскиот клуб Овчеполе со надеж дека во иднина бизнес секторот од Општина Свети Николе ќе даде уште поголем допринос и поддршка за фудбалскиот клуб Овчеполе да заживее и да се врати на ниво на кое што некогаш беше фудбалот во Свети Николе, како што го паметат и по возрастните генерации. Да погледнеме дел од изјавата. Да искористам приликата која ми ја нуди вашата телевизија да
сите љубители на фудбалот во нашата општина, да ги повикам во недела во 14 часот да присутуваат на градскиот стадион во Свети Николе и да ги бодрат нивните, односно нашите миленици, фудбалскиот клуб, односно фудбалерите на фудбалскиот клуб Овчеполе од Свети Николе, бидејќи ни доаѓа во гости традиционалниот наш пријател, односно пријателски клуб Осогово од Кочани, со кого во минатото знаат по-зрасните љубители на фудбал дека имало големо ривалство фудбалско, како на нашиот стадион, така и на стадионот во Кочани. И се надевам дека ќе уживаат во фудбалската представа која ќе ни ја понудат и фудбалерите од двата тима. Да истакнам дека со неделната утакмица започнува пролетниот дел на сезоната во Третата фудбалска лига Исток. Започна со заснување од една недела, морам да изјавам дека заради неплаќање на котизација на одредени клубови, бидејќи знаеме како е финансиската состојба во Македонија, бидејќи задоснија и затоа задосни и почетокот на првенството, но сега е се во ред. Закажано е ова 12-то коло од Третата фудбалска лига, ќе започнат сите надпревари и така љубителите на фудбалот веќе ќе можат да ги следат надпреварите. Мора да се истакне, бидејќи беа сурови временските услови за тренинг, јас им честитам на фудбалерите кои ги издржаа припремите. 50 дена траја подготовките, траја малку подолго од предвиденото, бидејќи задосни и почетокот на првенството. Условите беа изворено тешки, ладно беше времето, врнежливо беше, но спремни се и одигравме 5 контролни утакмици, каде што сите ги одигравме или ги добивме или одигравме нерешено, но резултатот не беше во преден план. Беше во играноста, задоволен е и тренерот, задоволен е стручниот штаб од подготвеноста. Сите фудбалери, со исклучок на двајца, се здрави и спремни за да одиграат. Се надеваме дека во наредните неколку дена и повредените фудбалери ќе се опорават, така да ќе бидат на располагање на тренерот. Само двајца фудбалери од целиот тим што настапуваше во есенскиот дел замина од клубот, тоа се Силвио Ангеловски кој замина во Кожов и Николче Симонов кој замина во Работник од Лозово, но ни се приклучи Емил Рунчевски од ФК Баби од Штип. Така да на позицијата каде што сме дефицитарни, значи на централната позиција штопер, во одбрана сега имаме соодветен друг играч. Останатите фудбалери сите се на располагање, сите се од се истите оние фудбалери кои го понесоа товарот и во есенскиот дел. Во разговор со фудбалерите заклучуваме дека тие веќе се нестрпливи да започнат сезоната, бидејќи премногу време траеше и се одразува на нивната психолошка стабилност во делот на одигрување на надпреварите, но сепак се надевам дека и времето ќе не послужи во недела, нема да биде врнежливо, ќе има сонце, ќе биде потопло, за да можат и љубителите на фудбалот во поголем број да дојдат да присутуваат на надпреварот. Во изминатиот период, колку дозволуваше времето, временските услови, извршиме одредени корекции на тренатиот терен, заменивме одредена тревната површина, изравнивме донесување на земја, порамнување и го поминавме целиот терен со валјак, за да може да биде нивелирано, за да сепак овие фудбалери со својата техничка дотереност во играта можат да ги изманифестираат своите квалитети овде на теренот. Значи, колку можеме, и како управен одбор, и како локална самоуправа, заедно со вработените од јавното комунално предпријатие Комуналец, кои морам да ги пофалам, значи секоја се тука да помогнат, настојуваме да создадеме едни услови со кои колку толку ќе задоволат критериумите и на фудбалската федерација и на самите фудбалери кои доаѓаат овде да играат. До сега немаме забелешки на теренот за играње. Можам да истакнам дека сите кои дојдоа овде да не посетат, значи кои беа гости на нашиот терен, се премногу задоволни од самиот терен како изгледа. Се надеваме дека во блиска иднина веќе ќе се пристапи и кон изградба на собликувални, односно гардероби за фудбалерите, бидејќи без тоа не можеме да конкурираме за некој повисок ранг на надпреварување.
а и овој ранг во кој играме сега сме на граница на, на дозволеното, така да толеранцијата од Фудбалската федерација не знам до каде може да оди. Морам да истакнам дека со финансирањето да ги потикнам. Морам да ги потикнам бизнисмените, луѓето кои сакаат да помагаат во спортот, да малку посериозно и поактивно во рамките на своите можности помогнат да овие фудбалери и оваа школа која има фудбалскиот клуб во Чеполе обстои. Досега најголем дел од товарот го поднесува општината, значи преку буџетот на општина Свети Николе, но сепак скромно е, прескромно е учеството на, на реалниот сектор, односно на бизнисмените, на компаниите кои обстојуваат во општина Свети Николе. Јас сум благодарен на досегашното спонзорирање и помагање од страна на, на компанијата, какво и да било тоа, но сепак за да имаме успех и за да обстои фудбалскиот клуб во Чеполе, сепак треба да има еден континуитет, бидејќи овој клуб ниту е приватен, ниту има изгледи во иднина да биде приватен. Се работи да фудбалерите кои сега играат за фудбалскиот клуб во Чеполе, едноставно создадат и долика и младите генерации да имат тие во кого да се угледаат и кого да заменат во иднина, бидејќи постојано сакам да истакнам дека овие фудбалери на сегашната генерација на фудбалскиот клуб во Чеполе имаат една мисионерска задача. Задача која треба да ја одиграат во континуитет неколку години за да можеме да имаме иднина во фудбалот во Свети Николе, да се вратиме на оние патики од 70-тите до 80-тите, оние славни времења, каде што продуцираа фудбалери кои уште ги памтат сите. Јас се надевам дека ова моје денешно излагање ќе допре до сите релевантни фактори во нашата општина да можат да помогнат на обща радост на сите фудбалери, на сите спортисти и на сите љубители на спортот во нашата општина. Ферид Мухик би повторил дека среќата е состојба на умот. За Огист роден, ништо во светот не може да не направи посреќен од сонувањето. Ричард Бах пак сметал дека ако среќата не зависи од постапките на другите луѓе, тогаш навистина никогаш не можеме да бидеме среќни. Шопенхауер имал дури и свои состојки за среќа. Изворот на нашата среќа е во субјективните карактеристики: благороден карактер, енергичен дух, среќен темперамент, ведар ум и здраво тело. А за да ја покажат учениците од основното училиште Кирил и Методи нивната среќа и што за нив представува среќата, организираа приредба и на тој начин ја искажаа нивната среќа. Да погледнеме дел од приредбата. Да го завршиме информативниот блок со среќа. Среќа за возачите, поевтинуваат горивата од понеделник. Цената на нафтата на берзата на Њујорк се спушти на најниското ниво во последните 6 години. Денеска литар американска лесна нафта за испорака во април падна на 42,63 долари за барел, што е за 83 центи поевтино од вчера. Ова е најниската цена по март 2009 година. Она што е поинтересно за Македонија е лондонската берза врз основа на чии цени се формираат малопродажните цени во Македонија.
И таму денеска северноморската нафта од типот Брент забележа поевтинување и тоа за 14 центи, спуштајќи се на нивото од 53,34 долари за барел. Следната корекција на малопродажните цени на горивата во Македонија треба да се направи идниот понеделник, од кога на полно ќе почнат да важат новите цени. Доколку продолжи трендот на намалување на цените на нафтата на берзата во Лондон, врз основа на чија цена се креира и цените во Македонија, постои можност за намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во Македонија. Цената на нафтата на берзата во Лондон врз основа на која се формираат цените во Македонија, предходната недела изнесуваше 58,5 долари за барел, а малопродажната цена е за 5,2 долари пониска, изнесува 53,37 долари за барел. Доколку цената остане на ова ниво и нема поголеми промени на курсот на доларот во однос на денарот, можно е поевтинување за околу 3 денари по литар. Овде завршуваме со информативниот блок. Во продолжение следува спортот. Останете со нас. Ова се настаните од спортот. Металург прв шампион на Македонија во хокеј на мраз. Во недела 14-ти меморијален атлетски крос Метод Ивеновски Мето. Крај на сезоната за Погба. Металург го понесе признанието за прв шампион во хокеј на мраз во Македонија, откако вечерва и во вториот надпревар од финалната серија славеше убедлива победа на Скопје Капитулс, овој пат со резултат од 11-1 со периоди. Пиратите кои пред стартот на шампионатот важеа за фаворити, го оправдаа статусот, па така уште по првите два надпревари од финалната серија дојдоа до потребните две победи за вредниот трофеј. В недела 22 март со почеток во 10 часот и 30 минути, атлетскиот клуб Работнички го организира 14-тиот меморијален атлетски крос Метод Ивеновски Мето во чест и сеќавање на еден од најдобрите атлетски тренери и спортски работници во Македонија. Популарниот Мето животот го загуби во сообраќајна несрека во 2000-та година кога со репрезентацијата на Македонија патуваше на Балканското првенство во Сала во Атина. Токму во негов спомен, традиционално се одржува меморијалниот крос кој се повеќе го привлекува вниманието на домашните спортски влюбеници. Јувентус премногу скапо ја плати големата победа над Борусија Дортмунд, откако беше обелоденето дека повредата на Пол Погба е посериозна од првичните прогнози на лекарите на старата дама. Утрово беше обелоденето дека изморедниот французин ќе паузира околу еден месец, но деталните лекарски прегледи покажаа дека повредата на мускулот е многу посериозна, а паузата ќе изнесува околу 2 месеци. За крај погледнете какво време не очекува во текот на викендот. Денес ќе имаме сончево време со мала до умерена облачност. Попладне во североисточните делови ќе има зголемување на облачност и услови за провејување на снег. Ќе дува слаб, на места умерен северен ветер. Температурата ќе биде во интервал од 4 до 12 степени. Од недела попладне следува период на променливо облачно време со повремени врнежи од дожд само на повисоките планини од снег. Врнежите ќе бидат со променлив, а во понеделник во јужните и западните делови се очекува да бидат со умерен интензитет. Овде ќе ви се заблагодарам за вашето внимание, ќе ви посакам убав и пријатен викенд, уживајте во доаѓањето на пролетта. Со нови информации веќе од понеделник. Пријатно!